Со неполни 400 евра просечна плата во земјава, македонците едва и го поминуваат месецот. Оваа плата е убедливо најниска во регионот и покрај тоа што умерено растеше во последниве неколку години. Македонија според примањата е на дното на Балканот, дури и зад Албанија и Србија, од кои имавме повисоки примања во минатото. Синдикатите пресметаат дека на едно 4-члено семејство му требаат најмалку 100 евра повеќе, или барем 32.000 денари, за да можат да ги задоволат само најнеопходните потреби. Граѓаните велат дека едва врзуваат крај со крај, парите ни оддалеку не им се доволни за пристоен живот. Дали месечните примања на македонскиот граѓанин се доволни за да се преживее месецот? Не, само да се платат комунали и нешто ситно за зеленчук. Колку и да бидат големи или мали, стално недостасува. За мене доволни се, ја горе доле преживувам. Меѓутоа се потешко е. Со оваа влада се потешко. И како стига, бе, не стига, како стига? Може ли да ги споредиме месечните примања во Германија со овие тука? Тамо се платите подобри него овдека, а цените се скоро исти овдека и тамо. Додека македонската влада на секаде потенцира дека платата надминала 24.000 денари, српскиот председател Александар Вучич неодамна се пофали дека Србија драстично ја претркала Македонија според висината на платите. Рече дека тоа било резултат на фискалната консолидација во земјата. Данас околу 400. Денешната просечна плата изнесува околу 424 евра. Ако ја споредите со 2002 година, кога просечната плата во Хрватска изнесуваше околу 700 евра, а во Србија само 146, драстично ја намалихме разликата. Наскоро просечната плата во Србија ќе изнесува околу 465 евра. Ние ја намалуваме разликата на другите земји во регионот, не само во пропорција, туку и во апсолутни бројки. Ги надминавме Бугарија, Босна и Херцеговина, а зад нас се Албанија и Македонија. Ќе видиме дали ќе ги надминеме и другите. Следуваат Романија и Унгарија. Сите држави се пред Македонија. Хрватите заработуваат во просек 867 евра, црногорците 511 евра. Во Босна и Херцеговина просечната плата во мај изнесувала 449 евра, а во Србија 426 евра. Словенија е убедливо на првото место со просечна плата од 1077 евра. Споредено со минатата година, платата најмногу пораснала во Хрватска за 71 евро, следат Србија со пораст од скоро 30 евра, Словенија од 21 евро, Македонија од 17,38 евра и Босна и Херцеговина од 12,46 евра. Само во Црнагора платите останале на исто ниво. Во Македонија просекот е 24.509 денари месечно, но анализите на организациите за економски истражувања покажуваат дека 18% од работниците во земјава и покрај тоа што имаат договор за вработување, примиле плата во кеш. Реално просекот го билдаат оние со највисоки примања, односно оние 1,4% од работниците што земаат над 40.000 денари, но 80% од македонците земаат плата под 20.000 денари, а дури половина од работниците се на минималец. Дополнително, секој четврти вработен работи прекувремено, најчесто без надокнада, а само 17% од работниците можат да ги задоволат месечните потреби. Сепак, владата и понатаму е оптимист дека просекот во државава ќе достигне 500 евра до крајот на нејзиниот мандат.